Благодарам, подпредседателе. Колешки, зборувавте за издвојување на средства во областа на железниците со овој буџет за 2024 година. Меѓутоа, во буџетот можеме само да видиме дека во однос на железниците се предвидува само 5,3 милиони денари и тоа за ремонт на домашните пруги. Декларативни и лажни се ветувањата за нови проекти во железницата. Што се однесува, ја спомнавте и делот на железницата према Бугарија. 6 години се планира и се планират трите фази, втора и трета фаза. Обезбедени се средства, грант од 280 милиони евра, меѓутоа ништо од тоа. Исто така, железничката пруга кон Албанија, Кичево, Албанија. Исто така, прашање ништо нема и на ова поле. На изградба на железничка пруга прашање е дали воопшто има и проект и по се изгледа ќе се гради по принципот на коридорот 10Д, нов метод, според оваа влада, изградба и реализација која давала подобри резултати. Тоа само на хартија. Сведоци сме дека Бочварски, министерот за транспорт и врски, потпише и меморандум за изградба на железничка пруга 50 километри према Србија со железнички граничен премин заеднички со Србија, меѓутоа во буџетот стои дека финансирањето ќе се финансира како и во претходните буџети. Тоа значи никако. Ги спомнавте и автопатиштата. За автопатот Кичево-Охрид 9-та година веќе се гради и нема ништо на виделина, а 57 километри е целата делница. И уште се премислуваат дали да го откажат договорот со кинеската фирма Синоходро, начин бараат како својата неспособност да ја префрлат на фирмата, демек таа била неодговорна. Што да се каже за автопатот Скопје-Блаце? Колку години веќе зборуваме за тој автопат? 2 километри не е направен во првата фаза, а за втората фаза до обиколницата за Скопје 10 километри, пак тоа ќе биде во некое идно време со познатата ваша честичка ке. За експресниот пат Градско Прилеп исто така. Прилеп Битола кој што треба да се надоврзи на експресниот пат Градско Прилеп, само зборување, ништо на виделина. Благодарам.